Во судар помеѓу три автомобили вчера вечер во 21 часот и 30 минути на регионалниот пат Радовиш – Штип почина 42-годишен маж од Кочани. Смртта настапила моментално. Во несреќата повредени се уште четири лица на кои им е пружена лекарска помош во Штипската болница, вели Марина Шуманска, портпарол на Клиничка болница Штип. Повредени се четири лица, од кои еден е задржан на лекување во болницата, а трите останати лица се пуштени на домашно лекување. Несреќата се случила откако автомобил кој сообраќал од Радовиш кон Штип, претекнувајќи друг автомобил, директно се судрил со автомобилот кој се движел во спротивен правец, информира Гордана Панајотова, портпарол на секторот за внатрешни работи во Штип. Ноќеска во 21 часот и 30 минути на магистралниот пат Радовиш – Штип, кај клучката за село Љуботен, се случила сообраќајна незгода. Во незгодата починал сопатникот на возраст од 42 години во патничкото возило Опел Корса. Регионалниот пат Штип – Радовиш е место на бројни сообраќајни несреќи. Од полицијата велат дека причина за трагичните несреќи најчесто е брзото возење и непочитување на сообраќајната сигнализација. Решението се гледа во пуштањето во употреба на експресниот пат Штип – Радовиш, кој е во изградба.